Владата да не брза процесот да се води транспарентно и одговорно, а собранието да отвори расправа за предложената преговарачка рамка и да се донесат заклучоци со консензус на сите пратеници од власта и опозицијата, бараат помалите владини партнери, Демократски сојуз до МИЛДП. За нив е неприфатливо редефинирање на историјата и учебниците, инсистираат билатералните прашања да се отстранат од преговарачката рамка. Не е точно дека не може да се променат работите, бидејќи дознаеме дека на протоколот се уште работат двете министерства за надворешни работи, вклучително и, не знам, секретаријатот за европски прашања. Тоа значи дека овие драфт верзии на овие документи сите може да се случат и да се прифатат одредени корекции. Се разбира дека наш национален државен интерес е да почнат преговорите, но не по цена на влијание на Бугарија, или да не кажам како што сите веќе тоа го кажат, бугаризација на Македонија, тоа апсолутно го отфрлам. На синокешната средба со Ковачевски лидерите на трите партии побарале да го добијат на увид билатералниот протокол и сите документи преведени на македонски јазик, ако наместо копенхашките критериуми историските и образовните прашања станат дел од преговарачкиот процес, тој ќе се претвори во агонија, вели Морачанин од Дом. Чекам дефинитивниот тој протокол за да видиме дали овие билатерални прашања се вградени во процесот. Мислам дека се, доколку е тоа така, за нас предлогот е неприфатлив. Е, ако владата и покрај тоа остане на ставот дека ќе го поддржи овој предлог и ќе продолжи на тој начин, значи со почеток на преговори, јасно е дека ние во таква влада не можеме да учествуваме. Од ЛДП за сега немаат ни јасно не, но ниту даваат поддршка на францускиот предлог, се додека не ги добијат сите документи и партијата не донесе конечен став.